Американскиот амбасадор Пол Волерс денеска оствари средба со менаџментот на компанијата Еколок во Тетово. За Волерс, Еколок е светска компанија, која обезбедувајќи работа за илјадници семејства придонесува за развојот на државата и општеството. I've always said that countries and societies move forward when you have people with a vision. Секогаш сум велел дека државите и општествата одат напред кога имаат луѓе со визија за развој на нов бизнис и нова компанија и да успеат во таа намера создавајќи нови работни места за илјадници луѓе. На тој начин ги подобруваат заедниците во кои живеат. Еколок и господинот Дестани се вистински пример за тоа. Посебно за мене како американски амбасадор е вистинско задоволство да се работи со компанија која соработува со американски воени сили насекаде низ светот. Excellent examples of the vision that it takes to move forward, to develop, to produce new things. Американскиот амбасадор предпладнево ја посети и општина Јагуновце, каде разговараше со градоначалникот Тони Коцевски. На средбата станало збор за развојот на општината и Полошкиот плански регион. Амбасадорот Волерс го охрабри градоначалникот Коцевски да аплицира на конкурсите кои ги објавува УСАИД, преку кои може да стигне до грантовите за развој на локалната самоуправа.